Почитувани граѓани, во изминатите неколку денови, заедно со градоначалникот и кандидатот за градоначалник Медат Куртовски, бевме во населените места во општината Маврово и Ростуше. Во текот на мандатот градоначалникот има направено над 60 проекти во износ од 32 милиони евра, кои што го подобрија животот во општина Маврово, Ростуше во голем дел. Изградени се патишта во најголемиот дел од општината, унапредени се условите во училиштата, изградени се голем број на други инфраструктурни проекти. Денес се наоѓаме и во селото Аџиевци, каде после долги години чекање од страна на граѓаните, денес ја добија радосната вест дека конечно е отпочната постапката за изградба на водоводна мрежа за селото Аџиевци, со што ќе може непречено да се снабдуваат со чиста вода за пиење сите граѓани овде. Гледам дека веќе има неколку куќи кои што се изградени и ова ќе претставува поттик за наши граѓани кои што работат во странство, кои што сакаат тука да изградат свои домови, да го направат тоа со нова водоводна мрежа и со тоа да им се олесни животот.